Министерството за внатрешни работи во пресрет на празниците апелира на воздржување од употреба на петарди и други пиротехнички средства. Последиците од употребата на истите се опасни по здравјето, безбедноста и животот, но надлежните потсетуваат дека предвидени се и законски санкции. Препродавањето и употребата на пиротехничките средства, како и употребата на огненото оружје, нема да биде толерирано и најстрого ќе биде казнето, стои во соопштението на МВР. Оттаму информираат дека во тек се и превентивни, но и друг вид на активности, а во насока на информирање на граѓаните за последиците што можат да произлезат од прославување на празниците со петарди и друг вид пиротехника. За неовластено пукање со огнено оружје, употреба на пиротехнички средства и сличен експлозивен или лесно запаллив материјал и на сличен начин нарушување на мирот и безбедноста на граѓаните, Законот за прекршоци против јавниот ред и мир предвидува глоба во износ од 200 до 500 евра. Санкции предвидува и Кривичниот законик. Во членот 396 стои дека за лице што неовластено изработува, држи, продава, набавува или врши размена со огнено оружје, муниција или експлозивни материи, казната изнесува затвор од 3 до 10 години. Злоупотреба на поголемо количество оружје и експлозивни материи, сторителот може да заработи најмалку 5 години затвор. Ако делото е сторено во група, тогаш казната е најмалку 8 години затвор, предупредуваат од МВР, од каде се надеваат на совесно однесување од страна на граѓаните и мирна прослава на претстојните празници.